Dobro večer, počitovani gledači. Вие сте со Клик Плюс на ТВ21, со мене Љубиша Цветковски и со моите вечерашни гости. Екс вице-премиерот во владата на Никола Груевски, Владимир Пешевски. Добро вечер и добре дојдовте. Добро вечер. Морам да забележам, господине Пешевски, дека долго време ве немаше во јавноста и одлучивте вечерва да бидете гостин во Клик Плюс. Што ве наведе? Дали бегството на Груевски беше пресудно да дојдете, да се појавите на дебатна емисија? Па причините зошто долго време не настапував во медиумите се поврзани со политичките случувања. Како што е познато, во еден момент специјалното јавно обвинителство покрена обвинение против мене и сметав дека ќе биде неупатно да имам јавни настапи, бидејќи секогаш ќе стоеше в печаток дека се обидувам на овој или на овој начин да се прикажам како жртва или да влијам на процесите и од тие причини да не бидам терет и на јавноста, но и на политичката партија на која што припаѓам, бидејќи секој јавен настап ќе беше... Се уште припаѓате на ВМРО-ДПМН? Да. Се уште сте член на ВМРО-ДПМН? Да. Не ве исклучија, така? Па за сега, колку што ми е мене познато, не. Во ред вечерва со нас почитувани во отворенат во Клик Плюс се и политичките аналитичари Александар Кржаловски, извршен директор на Македонскиот центар за меѓународна соработка и политички аналитичар, и Петар Арсовски, политички аналитичар. Добро вечер на сите. Добро вечер. Да почнеме со господинот Пешевски како ексклузивен гостен, бидејќи одамна го немаме видено на екраните. Ве исплаши ли, господине Пешевски, бегството на Никола Груевски по изрекувањето на казната затвор? И како го коментирате, всушност, неговото напуштање на државата? Па човек не може да биде равнодушен, особено во случај кога е директно засегнат од една таква одлука на поранешниот премиер Груевски. Но морам да признаам, загриженоста не постои од сега, таа постои подолго време наназад од процесите што се случуваат во државата. Значи, иако се чини дека на политички меѓународен план работите како да одат напред, сепак во државата внатре состојбите се влошуваат од ден на ден и тоа на сите полиња. И ова беше, можеби, еден од последните чинови кој што предизвика крајна возбуда кај целата јавност, уште повеќе во редовите на ВМРО-ДПМН, но и кај мене лично. И сметав дека е добро во овој момент да се искажат определени мислења, за да се стекне можеби и некој поинаков печаток за случувањата во државата. Не сум дојден овде да го критикувам овој или оној, но секако овој чин е крајно негативен и прави огромна штета на сите полиња. Значи, се прави штета на засегнатите во случаевите од специјалното јавно обвинителство, се прави штета на политичката партија ВМРО-ДПМН, да не заборавиме, Груевски се уште почесен председател на ВМРО-ДПМН, се прави штета и на политичките процеси, бидејќи и СДСМ од ова бегство, како политичка партија, трпи штета. Лично вие сте обвинет во случајот на СЕО за траекторија. Меѓу четворицата обвинети е и екс-премиерот Груевски и екс-министерот Јанакиевски и директорот на тогашен директор Љупчо Георгиевски на патишта. Јанакиевски му изрече на мерка притвор веднаш после Груевски. Груевски е во бегство. Вие сте тука вечерва. Пасошот го немате, но може да се пребеге и со лична карта, или? Па јас не сум ја истражувал таа опција за пребегнување. Навистина, еден рационален човек кој се наоѓа во моја ситуација не би можел да донесе одлука за бегство. И не сум ни размислувал, бидејќи има многу фактори кои што бараат да останам тука. Јас сум убеден дека во овој конкретен случај траекторија и покрај иницијалното убедување на обвинителството дека постои определена вина, тој предмет е за постапување во однос на Законот за јавни набавки. Јас сметам дека, особено понатаму, како што ќе излегуваат аргументите, дека ќе докажам дека она што сум го направил не било спротивно на закон. Но тука има и лични... Вечера не навлегуваме во судската работа. Точно, но секако бегството на Груевски
директно му наштети на Јанакиевски. И... Не се плашите вие дека може и на вас да ви се изрече мерка притвор? Видите, или во оваа никогаш, фаза? Никогаш не се знае, тоа е одлука што ќе ја донесе специјалното јавно обвинителство, но ево овде од емисијата, доколку ја гледа господинот Гулевски, би му патил апел да сепак размисли повторно и доколку е можно да се врати во државата. Затоа што мислам дека тоа ќе ги намали тензиите, иако се чувствува, предпоставам лично, он неправдан, мислам дека ако е овде, ќе има најголеми шанси да се ја докаже својата вистина. И нема да ги става другите луѓе во позиција како што е сега, и ќе помогне целата држава да оди напред. Во сегашната ситуација е природно специјалното јавно обвинителство да се чувствува дека е оштетено, па да презима, може би неоправдано, за поедини случаи апсолутно сум сигурен дека е неоправдано, драконски мерки, го отежнува процесот на помирување. Дури доколку постоеле некакви шанси да се најде некаков диалог, а има такви иницијативи помеѓу политичките партии, особено помеѓу ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, оваков еден чин сериозно ги подкопува. И ние не можеме сега во оваа ситуација да имаме еден разумен диалог, бидејќи и јавноста очекува условно одговорност, очекува народски кажано крв, акција. Очекува акција, но ми се чини дека акцијата ќе биде погрешно насочена и наместо да се придонесе кон смалување на тензиите во општеството, ова само ќе придонесе кон дополнителен глев кај сите. И затоа би било корисно доколку тој се врати, но дури доколку не се врати, општата јавност и институциите би требало да водат сметка да гневот не го историјат на оние кои што не се виновни и не се одговорни за овој чин. За жал само што ова да дополнам, ваквиот чин ги комплицира односите и во Социјалдемократскиот сојуз, бидејќи како во секоја политичка партија имате определен ривалитет помеѓу определени групи и овој чин сега ќе се користи за определена внатрешно партиска пресметка. Тоа ќе го зголеми гневот кај нивните членови, независно на која од тие групи припаѓаат, но виновникот ќе го бараат во ВМРО-ДПМНЕ и повторно, како што кажав, диалогот ќе биде отежнат. А оно што нас не треба е помирување. Побаравте враќање на Груевски и преиспитување на неговата одлука за бегство. Господа, што мислите вие? Кржаловски, дали бегството на Груевски, ова што го каже и Пешевски, драстично ја влошува ситуацијата и довербата на институциите во државава? Па, веројатно да, особено за и видовме дека веднаш има ефекти со притворањето на двајца високи членови на претходното раководство на владата под водство на Груевски и предпоставам дека тоа дополнително ќе ги скомплицира ситуацијата за сите што се обвинети или во некаков процес. Се согласувам со ова дека веројатно ќе се наруши процесот на помирување. Допрва треба да видиме што штета пак е направи на ова што се подзаборави дека сме во фаза на уставни промени. Овие 2-3 дена никој веќе не спомнува за тоа. Може би е некое дефокусирање и слично и зошто баш сега се направи се тоа. Е дискутабилно, а мислам дека да, една од битните работи е потврдата дека институциите не се на вратен или довербата во нив не е вратена на ниво, на потребното ниво за нормално функционирање на државата, бидејќи за некои се, нели, сите се генерали после битка, па не било изненадување, ама мислам за повеќето беше изненадување овој чин, за некој шок. За мене беше неочекувано што се одлучил на таков чекор, а уште повеќе што му се дозволило да тоа се случи. Значи што институциите не спречиле да замине. Арсовски, каде ја гледате вината на бегството на Груевски? Во Груевски. Јас не мислам дека е многу паметно за целиот процес да правиме некаква претерана теорија на заговор околу тоа како Груевски избегал. Груевски можел да избега на милион начини, Македонија е поразна земја во таа смисла, квалитетот на институциите кои ги обезбедуваат. Луѓето е еднаков на квалитетот на институциите секаде низ Македонија, тоа е релативно низок и во процес на реконструкција, па некоја ќе се реконструираат, некоја ќе се отидат чекор на назад. Знаете колку затвореници бегаат во Македонија годишно? Да, голем е бројот. Во таа смисла тоа не е ништо драматично, освен што е висок политички случај, од висок профил.
се разбира дека Министерството за внатрешни работи мора да спроведе целосна истрага околу тоа дали имало внатрешна помош. Да, веќе најавија дека ќе има внатрешна истрага. Така е. Тоа е првото нешто кое мора да се случи. Второ, како влијае бегството на Груевски во општата политичка состојба, точно дека ги подига тензиите. Тоа за него влијае лично, влијае лошо. Го преместува од графата, условно речено да карикирам, Нелсон Мендела во графата со АЦ Циганот. Така што тоа за него е лошо за неговиот имидж, лошо и за ВМРО-ДПМНЕ. Секако ќе се одрази негативно на овие луѓе кои се во моментот во некаква судска постапка, бидејќи ќе постои тенденција институциите да компензираат кон нив она што не успеале да го обезбедат со Груевски. Исто така ќе ги зголеми можностите тој да биде обвинети за работи кои сега другите обвинети да се условно речено да се вадат на него. Лошо ќе влијае и за државата, бидејќи прашање на капацитет на државата дали може да го обезбеди или не. Меѓутоа знаете како што се однесува до ова што го нарекуваме ние условно речено процес на помирување. Дали ќе влијае на тој? Знаете како има од една страна имате политичко помирување кое е дел од процесот кој се случува во собранието, но тоа не може да оди со амнестија. Вие не можете во процесот на помирување да ги вклучите оние луѓе за кои ни судска постапка ќе се докаже дека ја злоупотребиле својата положба во претходната власт. Веќе во јавноста во овој дел што сега го коментираме заедно четворицата тука, се појавија информации дека постоела некој договор помеѓу СДСМ и ВМРО за олабавување или овозможување на бегство на Груевски. Веќе во јавноста излегуваат и такви информации. Колку мислите вие, што мислите вие за тие информации? Македонија е земја која е подложна на теории на заговор, како и сите релативно неемансипирани подрачја. Јас не видов кај Груевски, кај Мицковски или кај ВМРО-ДПМН некаков голем напред да се обезбеди двотретинското мнозинство во собрание, кој би било единствениот влог за евентуално таква услуга за СДСМ од другата страна. Напротив, ние во цекот на целиот период гледавме дека тие цело време се обидуваат да го спречат формирањето на двотретинско мнозинство, дури и со протести пред евентуалните пратеници кои би се одлучиле да ги подржат уставните измени дома, со притисок кон нив и така натаму, така што не гледам дека таков бил постоел барем тогаш. Ако не бил за тоа, не гледам за што друго би бил. Повеќе мислам дека треба се фокусираме на некаква неспособност, некоординираност, лежерност на институциите, за што треба да има одговорност, но не верувам во таа теорија на заговор дека таму имамо некаков специјален договор. Пешевски, важевте за човек близок до Никола Груевски. Вие во владата на Никола Груевски влеговте како непартиски член. Не бевте член на ВМРО-ДПМНЕ кога влеговте на местото вице-премиер за економски прашања во неговиот кабинет. За потоа, од непартиски човек во власта, станете и дел од извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Како ви одеше со работката со екс-премиерот? Па, точно е во што го кажавте. Јас во 2009 година на покана на премиерот Груевски, со кој што немавме предходна релација, не се познавме. Сме имале само една средба во 2006 година, кога се правеше програмата Природба по 100 чекори. Таму има два проекти кои што јас ги предложив, но како надворешен член. Јас 2006 одбив покана да бидам дел од владата поради некои други обврски кои ги има преземено, професионални. И 2009 е година кога Македонија ја зафаќа економска криза како резултат на светската економска криза. И тогаш ме покана и Груевски, време е да се помогне на државата и јас како професионалец се нафатив да продолжам да ги реализирам политиките што до тогаш се спроведуваат, особено во делот на поголеми инфраструктурни проекти и привлекување на странски инвестиции и подобрување на бизнис климата. Планот и договорот беше да останам 3 години до крајот на мандатот на таа влада и подоцна да се вратам во приватен сектор, но во 2011 се случуваат вонредни избори и Груевски ми дава задача да ги координирам, па речи си,
поголемиот дел, да не речам целиот дел, од економските политики што се најдоа во таа програма. Тоа е некаде 40-50% од програмата во тој момент. Да, дури работете во дел, на програмата и јавно на митинзија. Да. И сметав дека тогаш е нечесно, а и непродуктивно, доколку не сте член во партијата, да спроведувате или партијата да спроведува некои политики што сте ги креирале од надвор. И исто така во првите две години видов дека е релативно тешко како непартиски член да функционирате, затоа што во МРО-ДПМНЕ имаше интензивна внатрепартиска работа и многу политики одлуки се носеа на ниво на партија, потоа се спроведуваа низ владата. Така да ја често пати се наоѓа во затекната ситуација, нешто што е договорено, а не се учествувал. И од тие причини се приклучив и како член. Поради позицијата вице-премиер станав и член на извршниот комитет, за да можам да присуствам на седниците на највисоко ниво. Но мојата работа беше во главно фокусирана на економијата. Јас само 2011 бев на пратеничката листа, но како четврт, никогаш не сум бил носител, и ниту потоа бев на некој од пратеничките листи, и во делот на креирање не на економските, но на другите политики сум имал минимално влијание. Зборам за внатре во ВМРО. Друга е состојбата со самата влада. Таму веќе многу често ги водев и седниците на владата и влијев во генерално на случувањата. Ова ве прашувам, извинете, дотолку повеќе што во делот од прислушуваните разговори не уживавте голема привилегија кај останатите членови од владата. Видете, секојаш кој ќе дојдете од надвор, кој ќе влезете во веќе воспоставени односи и особено ако некои луѓе ве доживуваат како конкуренција, предизвикувате вознемиреност. И тоа беа битки кои што јас ги водев внатре, онака како што знаев и умеев. Меѓутоа, јас дојдов во владата, може би малце наивно, но навистина од желба да помогнам. Јас до тогаш работев за еден меѓународен инвестициски фонд надвор од Македонија, каде што имав одлични примања, многу повисоки од оно што ми беше и потребно, но сметав дека во еден момент човек треба нешто да направи и за државата. И ако денес некој ме праша дали беше правилна одлука да се влезе во владата, моите мотиви беа вистински. И мислам дека во тој момент Горевски уживаше многу висока популярност, економските резултати првите две години беа добри и сметав дека на тој тим треба да му се помогне за да се помогне на државата. И тоа беа моите мотиви зошто дојдов. Подосна работите постепено се менуваа, но еве, низ емисијата ќе дојдеме предпоставуваме да некои од тие аспекти. Господа, како вие го оценувате профилот на екс-премиерот Груевски во делот на прислушуваните разговори, она што имавме можност да го слушаме од тие снимки? Кржао се? Тешко прашање за некој што не е експерт у таква проблематика. Баш кашо и не си наслушав нешто многу од тие разговори. Но нели тоа беше тема на овие последниве неколку години на сите случаи. Сето тоа повлече ни за акции и реакции и во јавноста, но и многу случувања што сега се случуваат се базирани токму на тој период. Гледано од позиција на менаџер, така да речеме, бидејќи водам нели организација, ги препознам некои менаџерски техники или психолошки профил, наречете го, тоа дека во секој дневно човек се наоѓа во ситуација да од три или четири основни елементи на некоја одлука, квалитет, квантитет, навременост и на крај цена, мора да се приоритизира што да се направи. И нели, ако треба на време да се стигне, се жртва на квалитетот. Или ако сакате да го направите добро, а може би не може да се стигне на време. И тие се такви проценки. У таа смисла, некои одлуки ми беа јасни зошто, или некои од тие разговори, зошто се одел на ваков или на таков начин. За другите, пак ја речам, не сум квалификован, не сум психолог, па да ги ценам на кој начин се правило тоа или зашто не се одел ни с постапката, ни с процедурата, или се прескокнувало, или се барале работи надворот од процедурата. Веројатно други поквалификувани луѓе ќе треба да кажат нешто за тоа. Ако ме прашувате за профилот на Груевски, па морам да признам дека тој јас сум го доживувал на различен начин со текот на времето.
Груевски, да не заборавиме, дојде 2006-та на премиерската позиција како златното момче на меѓународната заедница, еден технократ, успешен финансиски и економски менеджер, кој за себе веќе имаше некаква аура на, на постигнување. Имаше еден период помеѓу 2006-2008, во кој тој имаше агресивна економска политика, која често беше успешна и доминираше во таа смисла. Мислам дека Букурешт во 2008 беше некаква пресвртница во, во смисла на политичка декаденција. Да, неможноста да се направи пробив кон евроатлантските интеграции, направи потоа Македонија да западне во еден вид на политичка декаденција во таа смисла. Се смени односот на Груевски кон прашањето со името, се смени односот на Груевски кон меѓународната заедница. И тоа, и потоа тој од технократ стана националист-популист. Тогаш почна и проектот Скопје 2014, тогаш почна каријатидите и партеноните кои ги гледаме сега на центарот на градот. Така што во тој период тој беше исклучителен популист и условно наречено националист. Последниот период на владење, предпоставувам, може би е нормален за секој кој се наоѓа на власт, беше карактеризиран со исклучителна коруптивна една аура, во која политичката декаденција ја зафати па и ВМРО ДПМНЕ, па и него, до таа смисла што мислам дека тој не беше во допир со реалноста. Особено во последните неколку години на неговото владење, дека беше опкружен со луѓе кои му ја формулираа реалноста така како што тој сакаше да ја доживее. Мислам дека успеа да ја стегне партијата во смисла на ништо да не може да му промакне, целосна контрола имаше врз процесите во државата. За на крај тоа да се преточи во некаков политички пораз 2016-та, за на крај од сега да заврши во една тажна судбина на дури не ни политички, туку криминален бегалец. И мислам дека е тоа жално и за него, и за државата, бидејќи ќе остави некаква недолечени рани во смисла на катарза за неказнивост, катарза за судски процеси и така натаму. Така што ако сакате во некаква еволутивна смисла, така го доживувам во текот на време. Колку вие, Пишевски, спомен Арсовски, кај Груевски, првите луѓе, еден од нив бевте и вие, допринесе за еве и проектот 2014 и сите други случувања во овој период пред губењето на власта во последните 2-3 години? Колку Груевски придонесе или... Колку вие имавте влијание за да се вратите, да се вратите во реалност? Бидејќи факт е ова што го зборува Арсовски. Па има уште една фаза, значи, во она што го кажува Арсовски. Точно е, јас во 2008 не сум бил член на владата и не можам да знам дали е тој момент од каде што он се прекршил, но има еден момент на прекршување според мене, со акцијата за затварање на А1 телевизија. Знаете, еве со господинот Кржаловски сме инженери, ние сме учеле на факултет дека секој природен систем кој што нема корективен механизам станува нестабилен со тек на време. И тоа математички се докажува. Во случајот на ВМРО ДПМНЕ и првите години на владење и покрај сите проблеми што ги имаше А1, односно начинот на кој се однесуваа делујот целиот тој систем во државата, беше силен корективен механизам. Кога тој корективен механизам го снема, постепено, значи, велам, природна закономерност е тоа, системот почнува да бега од нормала и со тек на време станува нестабилен. И мислам дека тоа, тоа му се случи на, на ВМРО ДПМНЕ. Во однос на конкретни проекти... Имавте ли вие влијание да посочите некои одредени проблеми и реперкусиите што би излегле од некоја одлука на премиерот? Видите, различни луѓе се однесуваа на различен начин, начини. Една од причините зошто во разговорите јас не бев омилен кај определени член на владата, беше затоа што јас често искажував различно мислење. И се сеќавам на почетокот, дури во една прилика му забележав на Груевски, забележувам, како што лего владата, забележувам дека определени луѓе како да се плашат од тебе, односно не сакаат да окажат своето мислење.
Ја имав конкретни ситуации на седница на влада, каде што, ако Груевски не е тука, определени министри дискутираа на еден начин, за да кога Груевски ќе дојде, дискусијата се менуваше во друга насока, близка до тоа на што се негови размислувања. Имало такви ситуации и на извршниот комитет. Значи, каде што луѓето се обидувале да се приклонат кон Груевски. И он, сеќа, ми одговори, добре, еве, ти вика, често ми контрираш, ти се случило нешто лошо на тебе? Па му викам, сега за сега, не. Но, како што изменуваше времето, се случува малку ефектот на варена жаба, работите станува постепено полоши и полоши, и човек постепено престанува да го кажува своето мислење. Односно, во дадени ситуации, одбива да учествува во носењето на определени одлуки. Ако прашувате конкретно за Скопје 2014, не сум имал некако позначително учество, бидејќи тоа тие проекти беа во домерот на култура, на други министерства, дел ги правеше градот Скопје, и немало некоја дебата во владата дали треба да се реализира или не треба да се реализира проектот 2014. И да не заборавиме, владата не ја сочинуваше само ВМРО ДПМН, има и други политички партии кои што беа дел од таа влада. И тие исто беа сведоци на овие процеси, и тие исто така го прифатија тој начин на однесување. Значи, како минуваше времето, точно е дека позицијата на Груевски се засилуваше. И механизмите на контрола на партијата и на владата стануваа се подсврсти и подсврсти. Бидејќи се случува една природна работа, оние луѓе кои што успеваат да се приклонат кон таквиот начин на размислување, прогресираат и добиваат повисоки функции, тие се во вторите, третите, четвртите ешалони, некои други кои што се спротивствуваат, на некој начин се тргнати на страна. И работите отидоа таму до кај што отидоа, и мислам дека сите ние што сме биле дел од таа влада треба да прифатиме одговорност за таа состојба. И тоа е еден, според мене, едно од прашањата кое што во ВМРО ДПМН треба вистински да се издебатира. Јас и за време на овој период од која е почната кризата, сум разговарал со доста членови на владата или на поедини државни органи кои што биле релативно високо во хиерархијата. Постојат голем број на луѓе кои се свесни дека со своето однесување, и јас тука не се екстрахирам, сносат одговорност во најмала рака политичка, но и други одговорности, но треба да се погледнеме некогаш самите себе во огледало и да кажеме, може би, конкретно, не сум направил ништо негативно, лично јас, но сум бил дел од систем каде што се случувале и добри работи, но се случувале и работи кои не требало да се случуваат. И одговорността мора да се понесе. Кржаловски, колку вие како политички аналитичар и како ги оценувате ваквите случувања, да не кажеме апсолутистички владење на првите луѓе во една партија? И колку е тоа добро или лошо? Па ние во некои истражувања и јас неколку пати сум укажал на пропустите, на проблемите со тоа, зашто имаме султан партии, дека тоа е во старт во самите статути на партиите, додека некои од колегите не ме коригира дека уствари во законот за политички партии е иницијалниот греф, така да речам, или самиот проблем кој дозволува партиите да имаат такви статути. Партиите тоа го користат, а особено лидерите на партиите за своја прва консолидација кога ќе бидат нели избрани за председатели, што гледаме сега дека се случува во ВМРО ДПМН со Мицковски, со исклучување на други луѓе за нели да се задржи својата позиција со тоа што статутот го возможува. Делумно тоа беше и грешката што на која и Пешевски укажа со функционарите на владата, меѓутоа и на партијата, дека тотално нелогично, значи на конгрес на кој треба да бидете изберен за лидер, вие ги избирате делегатите што треба да ви изберат вас. И ама такви се статутите, тоа не е само кај ВМРО ДПМН, такви си носи за само и на ДУИ. Од тоа што јас сум ги читал, веројатно ќе помалите партии, но еве се рефлектира на големите. И слична е, и слична ситуација сме имали и порано, и од Гошефич Црвенковски како беше настаната промената, па Георгиевски и Груевски,
потоа во СДС има турбуленциите после губењето на власта од 2006-та. Не е ништо ново, ама никако да се смени. И недоволно се гледа дека од таму почнува, дека за демократизацијата на државата мора прво партиите да се демократизираат, ама па тоа ги избива дутите на моќта на лидерите на партиите. И еве и сега статутот што слушаме дека се во подготовка во ВМРО-ДПМНЕ, веќе има конкретни критики од членовите, кој беа на функција, дека пак не овозможува доволно демократска атмосфера во самата партија. Она што е предложено и што е познато, ја не сум го видел, не е јавно објавен колко што е. Парсовска и концентрацијата на власт и моќ во една политичка партија, колку според вас е добра за иднината на државата? Јас се согласам со ова што го кажува Кржаловски, дека може би, извинете, почетокот на проблемот е во законот кој им дозволува на партиите да имаат релативно ригидни статуси. Ние би можеле да разговараме за законско решение кое би оневозможило на партиите да имаат такви драконски статути. Но... А дали може би вие како аналитичари може да влијаете со ваши аргументи кон одредување или промена на тие статути? Па, дополнително на тоа, мислам дека треба се разгледува малку изборниот модел во Македонија со затворени партиски листи, кои исто така влијае на концентрација на моќта во партијата. И истовремено мислам дека треба се погледне малку и авторитарноста на самиот електорат. Македонија е релативно млада демократија, во која има исклучиво изразени елементи на авторитарност. Значи, луѓето сакаат лидери. Сакаат лидери со цврста рака, тоа се покажува на безмалку сите истражувања. Така што тие три фактори создаваат атмосфера во која еден самоисполнувачки механизам ги тера партиите да имаат некаква силна хиерархиска структура. Не знам дали ние со нашето действување, ако е тоа потребно, ние јавно кажуваме дека партиите треба да бидат подемократични. Меѓутоа, дека не се смени целиот систем, не верувам дека тоа на било каков начин ќе влијае, бидејќи ние не сме членови на партии, не влијаеме во внатрепартиската структура. И ако сакате на крајот електоратот не ги казнува партиите кои не се недемократски. И партија која е недемократска и партија која е демократска има подеднакви шанси да добие на избори. Така што во таа смисла не верувам дека ние имаме влијание во таква смисла во партиите. Меѓутоа мислам дека дебатата која сега ја водиме не можеби не треба да се фокусира само на глорификација на тоа како постапува Гуревски или како тоа што значи за партиите. Мислам дека треба да погледнеме малку како изгледа нашата обшта политичка ситуација после бегството на Гуревски? Како тоа влијае на вкупните политички процеси? Прво, како ти влијае на процесот на испорака на правда? Вие знаете дека Европската Унија ни вели, ако продолжите да имате неказнивост, не можете да се надевате на преговори јуни наредната година. Каков нето ефект ќе има тоа бегство на тој процес? И тој е поврзан со ова што го зборуваме помирување, но меѓутоа помирувањето не значи амнестија. Јанакиевски и Божиновски не се виновни што Гуревски избегал, но може да се покажат виновни за своите дела. Така што тоа не може заедно да се врзе едно со друго. Да видиме нето ефектот кај овие кои се, условно речено, припадници на крајното лево крило, е да притиснат за посилна и по-авторитарен притисок кон обвинетите. Овие кои се, условно речено, од десната страна на политичкиот спектар, велат немојте вие да се да барате освета кај луѓето кои се обвинети затоа што Гуревски избегал. Ке постои една тенденција кај институциите да го обезбедат присуството на обвинетите со по-ригорозни мерки, имајќи предвид порозноста на системот. Не знам дали за тоа можам да ги обвинам. Нивна прва работа е да ги обезбедат обвинетите. Ако не може МВР тоа да го направи, ќе го направи судот. Потоа, второто прашање е како ќе влијае бегството на Гуревски на нашиот процес на приближување на ЕУ и НАТО. Дали може да ги загрози овие две третини во собрани или не. Јас мислам не, бидејќи мислам дека тој процес не е толку зависен едно на друг. Мислам дека овие луѓе не се поврзани за Гуревски веќе на таков начин. И мислам дека тој процес веќе има фатено некаков колосек на кој ова и покрај својата театралност не може директно да влијае. И трето, дали како ќе влијае на условно речено процесот на помирување кој јас го доживувам, како наоѓање заеднички јазик за клучните приоритети на државата, а не како процес во кој треба да простиме некаков криминал. Така што тоа се контурите околу тоа како бегството на Гуревски ќе влијае на крупните политички процеси. Дали
тоа ја прави ВМРО-ДПМНЕ сега поавторитарна или не, имајќи предвид дека го лепи Мицковски со Груевски на еден за Мицковски повеќе непријатен начин. Груевски веќе е ослободен од тие од тие обзири, бидејќи веќе не е тука. Мицковски е тој кој треба да се секира што значи тоа што негов почесен председател е во бегство и какви пораки тоа пратиа за неговата партија. Исклучивоста на ВМРО-ДПМНЕ за која зборува Каражаловски околу овие кои немаат подеднакво мислење, може би предпоставува процес на помирување прво внатре во самата опозиција. На реинтеграција на овие луѓе кои имаат различно мислење, кои се малку по-прозападни, условно речено, синхронизирани со глобалниот правец во кој се движи Македонија, реинтеграција на тие луѓе во ВМРО-ДПМНЕ, за ВМРО-ДПМНЕ да биде синхронизирана со правецот во кој се движи Македонија, инаку ќе остане маргинална партија на подолг рок. Се согласувате ли Пишевски со ова што го зборуваш, Соски? Имавте ли комуникација со Мицковски? Каква е вашата комуникација? Како член на ВМРО-ДПМНЕ ве прашувам? Значи, јас во моментов не сум член на ниту едно партиско тело, така што не сум инволвиран во дневните политики што ги крира партијата и ставовите што ги гради. Но повремено имам средби со господинот Мицковски за работи за кои што некојаш сметам дека треба да биде информиран или треба да го слушне моето мислење. Процесите во ВМРО-ДПМНЕ, значи и бегството на Груевски, многу ги комплицираат работите. Барем краткорочно, но ќе видиме кои се долгорочните ефекти, особено на групата на овие 8 пратеници што го отворија процесот за ревизија на Уставот. Она што мене ми пречеше, значи, тоа си е нивна одлука, партијата има изградено определени ставови, но најмногу ми пречеше оној притисок што потоа, и мислам дека не беше оркестриран од партијата, туку од некои други групи кои што настапуваат од некои други мотиви, каде што константно беа нападјани овие пратеници на социјалните мрежи и пред одредени домови на одредени пратеници беа организирани протести. Јас разговарав со дел од овие пратеници и тие се најдоа во крајно вознемирена состојба. И дури на некој начин побара и јавна подршка од еден дел од членството, кој што може би не се согласува целосно со нивниот чин, но има разбирање за оно што го имаат направено. И мислам дека е потребно определено помирување. Точно е, тоа треба да почне прво во ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи платформата за настапување понатаму треба да се изгради заедно. Ние ако се вратиме на почетоците на кризата, таа не почнува со прислушувањето. Таа почнува малце порано, значи со можеби невистинските или неискрените напори не само на оваа влада што беше на Груевски, туку и на претходните во наоѓање на решение за проблемот со името. Оттаму тргнува и целата криза. Прислушувањето е само еден механизам што е искористен да се стигне до тоа и условно речено креирањето на криза внатре во ВМРО-ДПМНЕ е само еден дел од процес кој што треба да однесе Македонија во НАТО. Тоа е главната цел. Пречката за тоа беше промената на името, а прислушуваните разговори, бомбите и сето на што следеше, беше стратегијата и тактиката како ќе се стигне до тоа. И денеска и ВМРО-ДПМНЕ, значи и целата држава, се соочува со автершоковите на целиот тој процес. Самата криза, за жал, има еден можеби непланиран, но по мене крајно деструктивен елемент во Македонија, а тоа е целосно изгубената верба не во правната држава, туку изгубената верба во иднината во Македонија. Ние во овој момент имаме најинтензивно оцелување на луѓето од државата. Добро е некогаш оној што сака правда ќе ги слушне, ќе ги види работите на телевизија, специјалното јавно обвинителство на ваков или наков начин ја врши својата работа, судството ги врши, ги тера овие предмети, но за жал меѓу партиите нема диалог. И печатокот е дека овие процеси во парламентот се туркаат без да се обезбеди поширока обштествена и политичка поддршка. Не знам колку се точни сите овие истории за притисусите врз овие 8 пратеници. Веројатно е тоа мешана работа, некои се можеби били изложени на притисок, некои можеби не, но чувството во народот не е пријатно
И луѓето гледаат што се случува и велат, добро, може би ќе има правда, може би не, но оно што јас сакам, оно што го знам, е дека овдека не гледам иднина. Било за себе, било за моите деца. И сега имате, ако тргнете, особено надвор од Скопје, Скопје е различен, но надвор во другите градови, тие се испразните. Вие не можете да дојдете до основна услуга на лекар. Не можете да најдете мајстор за дома. Не можете, значи, да најдете работници за еден дуќан, за еден супермаркет. Луѓето си одат масовно, во големи бројки, секој ден. Државата ќе се испразни и тој процес ќе продолжи понатака. Додека се бара ова решение, ова се само се засилува. Јас лично не верувам дека денеска во Македонија живеат повеќе од 1,5 милиони жители. И тоа тенденција ќе продолжи и понатаму. И затоа е важно процесот на помирување да се случи што побрзо. Значи, ја се согласувам, не може да има процес на помирување без да биде задоволена правдата. Односно, без да се дознае вистината. Клучно е да се дознае што се случувало, бидејќи има многу луѓе што ќе се најдат условно решено страната на ВМРО-ДПМНЕ оштетени од тоа што се случувало, ќе се дознае дека се оштетени. Јас се сметам во таа група. Го спомнавме прислушувањето. Кој има најголема штета од прислушувањето? Па денес, како ги го погледнете, врз основа на тоа прислушување, се токму шеновите на ВМРО-ДПМНЕ. И правна разврска, особено за тој предмет, мора да има. Бидејќи, и јас да ви кажам искрено, во одредена фаза, дури очекувам и признание од некој од тие што го правеле ова прислушување. Мислам дека тоа ќе се случи, но малце понатаму. Но има една работа и околу тоа прислушување кој што никој не ја спомнува. Колку е, во кој интензитет и кај се наоѓаат сите тие снимки. Она што делува, врз основа на разговорите што се пуштаат, дека е тоа само мал дел од еден целокупен материјал кој што не знаеме каде се наоѓа. Знаете кои се последиците од тој материјал што постои таму некаде? За сите нас и за идните генерации. Замислете го сега, вашето дете дека има некој спор, или треба да, речам судски спор, пораснало, и треба да го суди некој судија, за кој што некој денес ке има прислушувани материјали може да го оценува. Или имате обвинител, значи утре ке стане обвинител, но некој друг поседува материјали со кој што може да го оценува и да влијае на процесите. Не сега, за 5 години, за 10 години, ние се уште ке ги трпиме последиците од тоа. И тоа е во однос на тоа прашање, значи за прислушуваните разговори, мора да се одговори максимално брзо, максимално детално, да се знае кој е обемот и треба да се изготви некаков закон со кој што драконски ќе се казнува било какво користење на овие материјали во иднина. Но ќе се вратам на процесот на помирување. Ние сега имаме една ситуација каде што лидерите на двете најголеми политички партии во државата не комуницираат еден со друг. Значи, нарушени се тие односи и според мене тоа се должи на политичкото неискуство на двајцата лидери. Тоа не значи дека се тие лоши или неспособни луѓе. Господин Заев не го познавам лично, па да сум имал интеракција, но Христијан Мицкоски е исклучително интелигентен човек. Но е политички неискусен. И Заев на позицијата премиер е политички неискусен. Тој е искусен како член на политичката партија СДСМ, бил во незиното раководство, бил градоначалник, но ова е сосема друга димензија. И да беа некакви мирнодопски услови, сега имаме кризни услови, кризна состојба, во мирнодопски услови може да се дозволи време да тие се стекнат со искуство, па да научат да комуницираат. Но во оваа ситуација, двајцата под притисок од проблемите што се ги имаат, Заев од својата агенда која мора да реализира политичко, накако што замислил, Мицковски до тоа да го врати во МРО да помене што поскоро на власт, многу брзо изгради една нетрпеливост. И тоа е крајно деструктивно за државата. И само што ова би апелирал до двајцата, значи ја користам оваа прилика, малце да ја голтнат својата гордост, да пружат рак и да почнат диалог. Нека почне помирувањето. Не збориме за амнестија, не збориме за простување на гревови, збориме да почне диалог, бидејќи има многу процеси кои што може да помогнат кризата да се смири и да се врати вербата во државата. Инаку Македонија ќе се испразни и ќе нема веќе политичката елита со кого да владее. Кржаловски. Два-три коментари на претходните моменти, не само на ово излагање.
кличниот е за помирувањето и ги спомена господинот Пешевски дека всушност има повеќе модели за помирување и всушност многу од нив вклучуваат амнестија. Двата клични модела по мене од тоа што сум не само истражувал, туку и лично сум бил сведок на Северна Ирска и Јужна Африка. Во Јужна Африка токму така се вика вистина за помирување и таму се амнестираат сите, вклучително и тие што извршили убиства, за се што ќе кажат во пред комисијата за вистина, така се вика тоа судска инстанца која е креирана за помирувањето, значи и да признае убиство, ако се што ќе каже во судскиот процес не може да се земе против него. И тоа се случува масовно во Јужна Африка. Вториот концепт битен од Северна Ирска е правда за помирување. Таму исто имало обшта амнестија, но не ги опфаќа случаите на тие 3500 убиства што се имало, каде што се бара да се истражат и да се најдат виновниците и да се казнат. Тоа е другиот концепт кон кој еве Петар инклинира, но има и други модели. Значи, тоа е прашање на договор на крајот на крештата. И меѓу другото, ние не сме се помирили ни за 2001, кај што имаше убиства, а камоли за ова што се го правим. И тука се согласам со последната констатација дека нас не фали многу култура на диалог, да не се препукуваме и расправаме за секоја ситуација. Да, туку да наоѓаме... Да, комуникација. Да. Втората што сакам да коментираме, подсети приказнава на... за прислушувањето разговори на една сторија од бившиот министер Ризван Сулеймани, кој вели сите ние си имаме нели по дома канта за ѓубре. Ама кога ќе почнеме да го вадиме ѓубрето, после тешко се чисти тоа по дома и така не се одржава. Кој знае каде се ќе завршат тие прислушувани разговори, што се ќе биде со нив. И третото што ми беше коментар на што значи сето ова со Груевски за постапките и дали нели веќе имаше изјави од премиерот лично дека немало никаков договор и дека ВМРО не се однесувал како да сака дури амнестија во овој или преговарал за тоа, но да не забораваме доста тешко се дојде до тие 8 и дури дента на гласањето нели трипати се одлагаше седницата за да се обезбедат 8-миот нели да се обезбеди. И прашање е сега што се направило и што се договорило за тоа да се случи. Дали е се однесува на некакво, нели, и барањето е да се почне процес на помирување, кој прашање кој што подразбира. Ја верувам дека тие 8, особено тие што се обвинети во случајот, особено за 27 април, нели, пратениците кои отвараа вратите и слично, дека очекуваат амнестија за себе, дека нема да завршат во затвор после тоа што го направиа согласањето. Верувам дека е тоа нивното очекување, не знам дали е тоа договорено, но многу брзо ќе дознаеме, додека дојде второто гласање, тие ќе мора да имаат во рака нешто за да го повторат гласањето кога ќе биде потребно. Може ли според вас за тројцата оваа бројка од 8 да биде зголемена во натамошниот процес? Јас лично верувам дека веќе е зголемена, но не сум сигурен дека сите 8 ќе останат, зависно од реперкусиите и на ова бегство. Како ќе веруваат, особено некои од тие пратеници, дека ќе се оствари тоа што е договорено? Јас мислам дека ќе се зголемува таа бројка. Мислам дека, повторувам, авторитарен е тој систем во таа смисла. Тоа што е поинтересно е, затоа кога мислам дека малку ги глорифицираме овие преговори околу обезбедувањето на 8-те пратеника. Не е тоа некаква специјална наука, ниту пак треба да се претвара во политички принцип. Тоа е еден во основа прдјав дел, во кој овие пратеници власта направила тоа што морала да направи за да обезбеди двотретинско мнозинство за да се отворат уставните измени кои се необходни за евроатлантските интеграции. А од овие 8 кои го прифатиле тоа не треба да правиме ниту жртви, ниту претерани херои. Значи тие го направиле токму тоа што го направиле, ја пазареле својата политичка судбина за некаква за некаков политички потек кој на власта во моментот и одговара. И не мислам дека тоа е во директна корелација со политичките последици на бегството на Груевски. Не верувам дека во тој дел што го правеле евентуално со овие 8, ниту некој спомнал, ниту некој бил вклучен делот за политичко бегство на Груевски, најмногу затоа што мислам дека сите се изненадени од тој потек. Прашањето кое е сега важно. Што правиме понатак? Прво, мислам дека е многу важно сега да следи некаква истрага што точно се случило. Во смисла на бегство, во смисла на функционирање на институциите на државата. Второ е да се преземат мерки, тоа да не се повтори, да не може друг да избега, другите да бидат достапни за
судот. Не знам дали тоа тоа треба да биде на мерит систем на случаите. Оние кои за кои инаку од за кои треба да се одреди притвор, да се одреди притвор, за оние кои не треба да не се одредува притвор, но да бидат обезбедени за судењето. Третото е да се ова бегство да не направи толку голем проблем во системот да престане испораката на правда. Испораката на правда да продолжи, бидејќи испораката на правда на правда не е неопходно врзана со моделот на помирување. Ние моделот на помирување може да го разговараме дополнително, бидејќи овде не се работи за воени злосторства или не се работи за убиства кои се направени во некаков безбедносен скандал. Тоа, за тоа може да се разговара само за 27. Но не за другите случаи кои се предмет на СЈО и кои се предмет на прислушуваните материјали. И на крајот четвртото, што правиме со крупните политички процеси? Евроатлантските интеграции, за кои точно се согласуваме, неопходен период на политичка стабилност. Тој период на политичка стабилност подразбира инклузивен диалог. Апсолутно. Бидејќи без период на политичка стабилност, без оглед на сите мерки на владата, економијата нема да мрдне, владењето на право нема да мрдне. И тој подразбира некаков заеднички инклузивен јазик за тоа кои се приоритетите и што правиме со реформите. Господа, токму за владењето на правото и економијата... Бидејќи е дебата, да излезам едно несогласување за едно од констатациите, особено дека едни правила треба да важат за оноа што се случува на 27 април, а сосема други правила за останатите случувања. Значи, ние сега имаме случај на бегство на еден човек, за кој што веќе судот донел одлука. И се прави еден огромен проблем од тоа, со право. Но да водиме сметка дека правно, долгорочно, може да има многу посериозни последици од начинот како ќе се формира ова двотретинско мнозинство. Ако е направено тргување со правдата, и ако е тој дел прљав, како што го нареку Арсовски, што ако во некоја идна постапка се докаже дека навистина постоеле такви притисоци и дека отварањето на целиот овој процес е базиран на нелегална постапка и целата промена потоа што ќе следи на Уставот ќе стане правно спорно. Токму за договорот од Преспа да. И за Затоа мислам дека не би требало, бидејќи кризата ниту започна, ниту заврши на 27 април. На 27 април, значи, беше кулминација на насилие, кулминација на нешто што никој не сакаше да го види, но се очекуваше и лебдееше во воздухот. Но проблемите постоја и предходно, проблемите продолжуваат и понатаму. Не може да кажете... Тоа е дефиниција за селективна правда. А селективна правда е неправда. Кога еден случај го вадите, го третирате поинаку од другите, со цел да постигнете политичка цел. За мене е многу поважно, значи, овие пратеници што гласа осумените, да не се жигосани. Него, да се направи еден процес, за жал изгубено е многу време до сега, каде што ќе се направеше малку поширок политички консензус околу ова прашање. А токму за договорот од Преспа кој и само да одговорам, значи бидејќи рекол дали ќе има поголемо мнозинство доколку се направат овие напори, малку да се среда состојбите. Започна еден диалог, но немаме многу време. Независно кој е моделот, секој од овие модели има слабости, но времето не дозволува да ги кажам бидејќи сме јасно. Не, ние имаме време, но немаме време кон нашите спонзори, да. Па предлагам сега да слушнеме реклами и веднаш потоа токму за овие теми, договорот од Преспа, обезбедувањето на дополнително мнозинство, ќе продолжиме во Клик Плюс. Останете на оваа фреквенција. Почитувани, вие сте на фреквенцијата на ТВ21 и го следите Клик Плюс со вечерашниве гости Владимир Пешевски, екс вице-премиер во владата на Никола Груевски и политичкиот аналитичар во моментов Петар Расовски. Почитуваниот аналитичар Александар Кржаловски од оправдани причини мораше да ја напушти вечерашнава дебата.
Како што потенцираше Пешевски, на самиот почеток побара Груевски веднаш да се врати во државава и да ја преиспита неговата одлука по бегството во Унгарија, бидејќи тоа лошо влијае врз севкупните политички процеси во државава. Разговаравме и за состојбите во партиите внатре. И токму во овој контекст би сакал да ја продолжам вечерашнава дебата. Постои ли, господине Пешевски, можност за ребрендирање на политичките партии се во интерес на подобро утре за Македонија? Бидејќи вака како што стојат работите, не ни се пишува добро. Колку порано се случи тоа, толку подобро, но мене ми пречи зборот ребрендирање, бидејќи ребрендирање значи дека се менува бојата, пакувањето, но не се менува содржината. И добро е да се отпочне со она што го спомна Арсовски, промена на законот за политички партии, промена на статутите на партиите. ВМРО-ДПМН го отпочна тој процес и тоа беше еден од советите што му ги дадов и јас на следниот председател во едно отворено писмо кон председателот на ВМРО-ДПМН пред да биде тој избран, бидејќи овие проблеми внатре во партијата бевме свесни голем број на луѓе, дека постојат токму поради поставеността на самиот статут. И се надевам дека тоа ќе се случи поскоро и во едната и во другата партија. Кога тоа, но за жал политичката криза и динамиката на уставните промени, на она што се случува, мислам дека го стави сето ова во втор план. Партиите веќе денеска не размислуваат за демократизација. Може би размислуваат, но својата енергија немаат време да потрошат на тоа, туку ја трошат на тековните случувања. Но еден дел од надминување на состојбите е токму во оваа насока. Така да менување и модернизирање на партиите да, а доколку некој сака и ребрендирање или крстите го како сакате, и тоа може да биде корисно, но да се бавиме сепак со суштината, а не со формата. Да, се согласувам. Ребрендирањето како термин може би не е најсретен за она што им е потребно на македонските политички партии, особено на ВМРО-ДПМН во моментот. Бидејќи ребрендирање точно значи промена на имиџот. Тоа што му е потребно на ВМРО-ДПМН е промена на нивниот политички производ. Нивниот политички производ кој тие сега го продаваат, еден национален, десен, тврд, ригиден и така натаму, едноставно никој не го купува. Ниту меѓународната заедница, а се помал дел и од политичкиот пазар во Македонија. Тие мора да го слушнат, пазарот мора да ја видат целата сцена каде се движи и мора да го сменат својот политички производ да соодветствува на она што што се случува. Инаку корпусот, нишата, пазарната ниша на која тие им се обраќаат само ќе се намалува со текот на време. Тоа е прво, второ, што се однесува до овие промени, се согласувам, статутите и законот е точно да не го заборавиме изборниот модел. Значи изборниот модел сега што за кој разговараме дали може Македонија да биде една изборна единица и дали може да се настапи со отворени листи. Мислам дека вториот е поважен. И отворени листи би им овозможиле на граѓаните директно да влијаат на разместувањето на позициите на партиските кандидати внатре во листите, што нужно ќе ги отвори партиите за влијание на граѓаните и на гласачите кон тоа кој е поважен, кој е помалку важен во листите. Меѓутоа, тоа е комплициран модел. Бидејќи бара многу висока еманципација на граѓаните. Споила Македонија во една изборна единица и паралелно би вклучиле отворени листи. Тоа значи дека секој гласач би требало да гласа за 120 кандидата. Па уште и да ги нареди по свој ред. Тоа е, се согласувам, проблематично. Меѓутоа, може да се направи прво отворени листи и може би не мора сите да ги реди по редовцет, може да се дадат преференцијални гласови. Има модели како тоа да биде релативно едноставно. Че гласи ти за својата листа, внатре во листата дај 3 гласа на тие што ти се допаѓаат. Има модели, а се согласувам дека ребрендирањето не е само процес на менување на имиџот, туку треба да подразбира процес на менување на суштината на она за која партијата се залага. Има ли луѓе во ВМРО-ДПМН во моментов што би можеле овој процес да го направат? И дали има расположение, волја?
Па како што кажав, јас... Или ќе дојдат некои нови, или може би од некои од поранешните членови? Па јас сакам да верувам дека сегашното раководство може да го направи ова и би им дал подршка во таа насока. Се разбира, веројатно нивната проценка е дека ако сега се почне во нешто тако, може да претрпат определена политичка штета. Но една од заложбите и на Мицковски, и знам дека се работи на новиот статут, на носење на нови луѓе во партијата, тоа беше оригиналниот план и мислам дека почна со реализација, но не успеа да го реализира до крај, бидејќи состојбите во државата ескалира. Но во однос на самиот политички производ, за жал, ВМРО-ДПМН и стекот на годините, СДСМ помалку, но особено во последниве 10 години, е жртва, според мене, на една политичка замка или јадица, која што ако држава ја проголтавме, во спорот со Грција. Значи, самиот спор со Грција има подолга историја, но почна од владата на Мицотакис и иако има периоди кога била од канцеларијата за врски на Република Грција во Македонија, каде што тие без проблем го користиле во тоа време Социалистичка Република Македонија, но дел од Република Македонија не имале никаков проблем. Како згодна политичка дистракција да се одвлече вниманието од реалните проблеми што таа влада ги имала тогаш, секогаш е корисно да наметнете една емотивна тема или да најдете некој противник од надвор, се најде во Република Македонија и во проблемот со името. И тоа беше тема која во таа јавност релативно беше лесно да се набилда, но се проголта јадицата и од кај нас, дека тоа прашање околу името е прашање на национална гордост. Тоа е така, апсолутно, но да не заборавиме, Македонија како територија е многу пошироко од територијата на Република Македонија денес. И малку е тешко да се објасни дури на меѓународниот фактор зошто се инсистира, или дали ние до душа не сме инсистирали на користењето ексклузивно на терминот Македонија, но една тврда позиција која што се изгради во Македонија на непопуштање. И што се случи сега кога говорам за оваа политичка замка? И кај нас, политичките партии, едната и другата, го користе ова за радикализирање на своите позиции и долгорочно градење на некаква си, некаков си бренд, во случајот на ВМРО-ДПМНЕ поради историјата на самите четири букви, уште потврдо од Социјалдемократскиот сојуз. Во суштина, ниту една од политичките партии, особено премиерите на политичките партии, не сакаа да дојде до решение. Односно, сакаа да дојде до решение до проблемот со Грција, но под нивни услови. Ако не е под нивни услови, тогаш секој премиер сметаше дека политичка штета ќе претрпи наследните избори и најдобро беше проблемот да се одлага. Но за да се држи тоа актуелен, работите мораше да се радикализираат, односно да се подигаат се повеќе во дозата на националното. И денеска Мицковски наследи една ситуација на општо расположение во партијата, кое што е во однос на името, перципирано и меѓународно, како крајно десно, да не решам на граница на националистички. Некај сите, но тоа е реалната ситуација со која што тој се соочува. И навистина му е многу тешко да излезе од таа позиција, затоа што ќе биде прогласен за предавник внатре во членството. И сега... Но и членството е поделено во однос на ова. Се не, виде... вака, членството не постои, јас мислам дека македонец, кој што ќе ви каже, ако го прочита договорот со договорот од Преспа, дека е тоа добар договор за Република Македонија, во смисла дека може да го прифати безусловно. Затоа што ние, де факто, се откажуваме од нешто. Но голем дел од луѓето, значи што се противници, и сметаа дека со договорот од Преспа се губи дел од македонскиот идентитет, и може да дебатираме, има и такви елементи во него, ако ги однесете на тоа лично како ги носат одлуките за својата иднина, иднината на своите деца, прашањето на името не го взимаат во предвид. Погледнете само колку стотици илјади македонски граѓани доброволно се откажаа од македонскиот идентитет и земаа бугарски пасоши. Затоа што прашањето на името
е емотивно. Но кога носите одлуки рационално за себе и за своето семејство, тоа нешто го ставате на страна. Јас верувам дека најголем дел од тие што земале бугарски пасоши, ако ги прашате дали сте за промена на името, ќе ви кажат не. Но при тоа самите се согласили да се го променат идентитетот. И тука, во еден момент, кај лидерите, треба да донесат тешка одлука. Дека нешто што може би е долгорочно добро за државата и за народот, краткорочно политички е штетно за нив. Арцовски, сметате ли дека бројката од 8 пратеници кои гласа за отварање на Уставот за измени по договорот од Преспа, дека во подоцнежниве фази може да биде променета, зголемена или намалена? Јас мислам дека тенденцијата ќе биде да биде зголемена. Знаете, како тие 8 пратеници како предуваат својот Рубикон, мислам дека за нив очигледно и ВМРО да помене најави дека за нив враќање нема. Тие можат да настапат како независна пратеничка група, но секако не можат повторно да ги прифатат политиките. Ниту пак можат да бидат примени назад во ВМРО, да помене, така што тие можат да останат таму кај што се, или можат и други пратеници да одат натака. Јас мислам дека кога зборуваме за прашањето со името се разбира дека тоа е емотивно за многу граѓани, но мислам дека ние сме сега соочени со еден завршен проект. Проект во кој не се поставува прашањето сега веќе дали можеме да добиеме ваков договор или некаков друг замислен. Целата меѓународна заедница јасно ни порачува дека или овој договор или нема договор. Значи или до овој договор заедно со ЕУ и НАТО или нема овој договор, нема ЕУ и НАТО. Така што мислам дека соочени со тоа, дека тенденцијата е таа, дека тенденцијата ќе биде таа пратеничка група да се зголемува. Се разбира, ние не знаеме што ќе се случи во Македонија утре, но глобално поголема е веројатноста на страната на зголемување од што на намалување. Што се однесува до фатените лидери во таа стапица, мислам дека е тоа, дека се тоа може би симптоми на еден подлабок проблем. А тоа е дека голем дел од македонските политичари владеат популистички. Дека тие им го нудат на електоратот тоа што мислат дека електоратот го сака, наместо тоа што електоратот на кое електоратот на вистина му треба. Вие кога ќе се фатите во еден популизам, после многу тешко да направите непопуларен потек. Потоа трендот, тој мислам дека се забележуваше во политиката на ВМРО-ДПМНЕ во една постојана нишка. Цело време мораш да се зголемуваат субвенции, цело време мораш да се зголемуваат активните проекти. Дури и кога понекогаш тие беа економски неоправдани во смисла на буџет, во смисла на трошење, ние слушаме сега да не ги спомнуваме тие фамозни бомби, како министерот за финансии се жали дека не може да ги спроведе тие мерки. И ВМРО беше фатен во еден магичен круг на испорака на популарни мерки цело време. Вие кога ќе се фатите во тоа ора, потоа непопуларни проекти не можете да донесете. Мојата порака до лидерите во моментот и за Заев и за Мицковски е следната. Како што Мицковски беше е фатен сега во ВМРО-ДПМНЕ, така Заев беше фатен во проблемот со името во државата. Тоа беше проблем кој пред да се нафати Заев со него сите го сметавме дека е политичка смрт за било кој политичар. Заев не само што се нафати од него, туку излезе ќар. Тој на крајот на овој процес е попопуларен одошто на почетокот на тој процес. Тоа е мојата порака до Мицковски. Никогаш не е предоцна да се направи вистинското нешто. Ако се направи вистинското нешто и ако се прави како што треба, со некаква политичка храброст, нема да биде голем зијам. Може би ќе биде краткорочен зијат во ВМРО-ДПМНЕ, но на крајот партијата ти му излезе посилна и повеќе во тек да биде реален конкурент на политичкиот пазар. Заеднички да делуваме за доброто, да, и да финишираме со вечерашнава дебата. Значи, според мене, проектот не е завршен. Проектот делува за завршен, но тој нема да биде завршен ниту со промена на Уставот. Тој ќе биде завршен кога Македонија, конечно, може би за една година од денес или година и пол, зависно колку треба време, ќе се ратификува во сите парламенти и Македонија ќе стане членка на НАТО. Но дури оваа прва фаза на промената на Уставот, многу е важно како ќе биде завршен.
Ако биде завршена на овој начин, како што се обезбеди мнозинството на овие, со овие, двотретинското мнозинство со овие 8 пратеника, јас мислам дека тоа нема да биде долгорочно добро за државата. Мислам дека групата треба на доброволна основа, преку дополнителна дебата во собранието, преку учество и на ВМРО да помене во групата за помирување и интеграција што е формирана во парламентот, да се дојде до состојба каде што една поширока група на пратеници од сите политички партии, повеќе од две третини, значи ќе даде подршка, но затоа што е убедена дека е тоа вистинското. Имам печат дека сега дел од овие пратеници повторно не се до крај убедени во исправноста на својата одлука, веројатно дел се, дел може би не се, но ако на овој начин се заврши процесот, кризата во Македонија нема да заврши. Ние мора да го изградиме консенсусот на малку повисоко ниво, затоа што тука ќе дојде и до процесот на помирување, бидејќи има многу други реформи кои што треба да се спроведуваат, не е само промената на Уставот, а дел од тие реформи му се уште попотребни на ВМРО-ДПМНЕ, особено во делот на правосудниот систем, отколку на СДСМ. Бидејќи сега следат процесите за вршницата да, за овие предмети многу и прашања, да многу прашања и дилеми и повод за некои нови гостувања. Пешевски, ви благодарам што одвоивте време и еве ексклузивно по долг временски период бевте повторно во етер преку нашата телевизија. Па Марцовски, ви благодарам за вниманието, вам почитувани за вниманието со кое го следевте вечерашно издание на Клик Плюс. Имајте пријатна вечер.